Владата е посветена на изградба на новата железничка мрежа, со акцент на источниот дел од Коридорот 8, што е дел од стратегијата за економски развој и регионално поврзување во рамки на евроинтеграциите. Ова го потврди македонската делегација на работната средба во Брисел, каде се разговараше за поврзувањето со Бугарија. Македонија инсистира на заедничко пробивање на тунелот со синхронизиран процес меѓу двете држави. Бугарија, сепак, се уште нема проект за железничко поврзување, но изрази подготвеност да го заврши до 2026 година. Заедничка работна средба е планирана за крајот на месецов за понатамошна координација. Грчката крајбрежна стража спаси 27 мигранти и извлече тела на 4 загинати откако нивниот брод потона во близина на островот Кос. Потрагата по други преживеани продолжува со помош на 3 брода на крајбрежната стража и 1 комерцијален брод. Грција, која беше на првата линија на мигрантската криза во 2015 година, се уште е честа дестинација за бегалци, особено од Турција. Во 2015 година, повеќе од 1 милион луѓе, главно сириски бегалци, пристигнаа преку море. Израелскиот премиер Бенјамин Нетањаху изјави дека израелските сили пронашле најсовремено руско оружје во базите на Хезболах во Јужен Либан, каде што групата има ископано стотици тунели и засолништа. Тој потсети на резолуцијата на Советот за безбедност на Обединетите нации од 2006 година, која предвидува само либанската армија да поседува оружје јужно од реката Литани. Нетањаху предупреди дека граѓанска војна во Либан би била трагедија, но нагласи дека Израел нема намера да се меша во внатрешните работи на Либан. Целта на Израел е да обезбеди безбедност за своите граѓани долж границата. Во последните 24 часа, најмалку 27 лица загинаа во израелски напади во Јужен Либан. Австралија ќе донира 49 тенкови М1А1 Абрамс на Украина, со што ја зајакнува својата поддршка за украинската борба против руската инвазија. Австралискиот министер за одбрана Пет Конрој го најави ова пред состанокот на НАТО во Брисел, истакнувајќи ја континуираната поддршка на Камбера за Украина. Оваа донација е дел од пакет вреден 245 милиони австралиски долари. Украинскиот председател Володимир Зеленски ја поздрави оваа иницијатива, пофалувајќи Австралија како сигурен партнер во заштитата на слободата и глобалната безбедност. Со оваа донација, купната австралиска воена помош за Украина од 2022 година изнесува 1,3 милијарди австралиски долари. Поранешниот американски председател Доналд Трамп одби да потврди дали разговарал со рускиот председател Владимир Путин откако ја напуштил функцијата, како што е тврдено во книгата на Боб Вудворд. Трамп изјави дека ако имал комуникација со Путин, тоа би било паметна работа за Соединетите држави. Според Вудворд, Трамп имал 7 приватни разговори со Путин по напуштањето на Белата куќа, што Трамп негираше да го коментира. Трамп го пофали својот однос со Путин и други авторитарни лидери, како Си Џинпинг и Ким Џонг Ун, истакнувајќи дека добрите односи со светските лидери се од корист за Соединетите американски држави. Портпаролот на Кремљ, Дмитриј Песков, изјави дека наводите за овие повици не се точни.